Ако патувате со јавен превоз, волете во главниот град. Пожелно да имате висок прак на толеранција. Велат граѓаните со кои се возевме во автобусите на ЈСП. Покрај гужвата на фреквентните линии, главен проблем им се високите температури, но се возат со автобусите бидејќи немаат друга алтернатива. Дел од нив се пожалија и на приватните превозници поради немањето клима во автобусите, а велат ретко се случува и во автобусите на ЈСП. Не сме многу задоволни. Нема клима, се гушиме, хаос. ЈСП да. Приватните не. Има ли климе? Во некој да, во некој се расипани. Не сум задоволен од приватните и автобуси. Нема клима. Од ЈСП одговорно тврдат дека сите возила што се пуштаат во сообраќај имаат исправна клима. И до нас стасуваат поплаки во однос на климите. Едни се жала дека во автобусите е преладно, други дека им е топло. И возачите се којдневно сведочат дека не можат да се справат со сите патници и нивните желби, потреби и навики. За жал се којдневни си ситуациите патници да отвораат прозори покрај тоа што климите се вклучени, па разбирливо дека возилото не може да се разлади. Приватните превозници потврдуваат дека во нивните автобуси во најголем дел нема клима, но тоа е поради фактот што од град Скопје не одговориле на нивните барања. За да можат да обезбедат финанси за патниците да се возат во климатизирани автобуси, приватниците побарале од Советот на град Скопје да им одобри зголемување на цената по километар, која ја наплаќаат од евро на евро и пол, како и продолжување на километражата од 70 на 100 километри изминати на ден. Решението на овој проблем е со добра вентилација, како што спомнав, и да се зголеми фреквенцијата на возилата за да има што помал број на патници во автобусот. Помага на јавното предпријатие во делот на субвенционирање, така треба да се осврне и приватните превозници. Од град Скопје, набарањето на приватниците за зголемување на цената дале негативен одговор, а за километражата одговориле дека конечната одлука треба да ја донесе Советот на град Скопје. По однос на барањето за зголемување на цената по километар за приватните превозници, истото е одбиено бидејќи цената по изминат километар се пресметува врз основа на утврдена методологија изработена од страна на Сообраќајниот факултет при Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Од следната година со изготвувањето на нов јавен оглас за доделување линии и дозволи за вршење на линиски превоз од град Скопје дополнуваат дека ќе воспостават построги критериуми и стандарди кои ќе треба да ги исполнат автобусите за да можат истите да бидат вклучени во јавниот линиски превоз.